Се наоѓаме пред новата куќа на градоначалникот на општина Радовиш Сашко Николов. Само пред една и пол година на оваа место се наоѓаше стара, руинирана куќа, а денес веќе гледаме нова луксузна куќа која вреди можеби стотици илјади евра. Веднаш по превземањето на функцијата градоначалник на општина Радовиш беше променет деталниот урбанистички план во кој се вклопи и планот за изградба на оваа куќа. Постојат основани сомневања за начинот на кој што градоначалникот успеал да ја изгради оваа луксузна куќа. Градоначалникот треба да одговори на јавноста. Прашуваме, дали фирмата која што речиси ги добива сите тендери од општина Радовиш, Бино од СО Раовица, е истата таа фирма што го изгради и новиот дом на градоначалник? Дали фасадата на новиот дом на градоначалникот е изработена од истата фирма која што ја правеше фасадата на здравствениот дом? Дали фирмата која ја постави столаријата во собранието на општина Радовиш е истата таа фирма која ја постави и столаријата во новиот дом на градоначалникот? Како успеал да изгради ваков луксузен дом за толку кратко време? Граѓаните на општина Радовиш имаат право да знаат каде завршуваат нивните пари, парите на граѓаните. Повторно прашуваат, дали градоначалникот ја злоупотребил својата положба за лични цели?